убиениот руски новинар сепак е жив. Рускиот новинар и писател, опозиционерот на Путин, Аркадий Бабченко, вчера даден за мртов, вест која беше потврдена и од украинските власти и полиција, на обшта изденаденост на присутните, денеска се појави жив и здрав на пресконференција во Киев. Вака полицијата вчера го прогласи за мртов, додека премиерот на Украина, Володимир Гройсман, ја обвини Русија дека е вмешана во вчерашното убиство. Најмалку два истрели го убиле новинарот, презентерот на телевизискиот канал АТР. Неговата сопруга била дома кога слушнала врева и отишла до вратата каде го нашла нејзиниот сопруг облиен во крв. Тогаш ги повикала итните служби, но за жал тој починал во амбулантното возило. Но не станува збор за морбидна шега. Исценираната смрт на Бабченко од страна на украинските власти била всушност добро испланирана диверзија со цел да го спасат од атентат. Благодарение на пресретнати и прислушувани разговори, украинските тајни служби пред два месеци дознале за намерата одредени лица од надвор да нарачаат убиство на новинарот Бабченко во Киев. И тука веднаш почнува специјалната операција во која бил вклучен и самиот новинар. Операцијата на пресконференција ја објасни шефот на тајните служби Василий Грицак. Осомничениот извршител на убиството е уапсен утрово, а сега се трага по нарачателот. Шефот на тајната служба кажа дека неидентификуван украинец бил платен 40.000 долари за организација и спроведување на убиството, а бил регрутиран од страна на руската тајна служба. Непознатото лице од своја страна пак ангажирало свој познаник, односно уапсениот, кој се борел во сепаратистичката војна во источна Украина со цел да биде материјалниот извршител на убиството. Убиството требало да се случи на денот на финалето на Лигата на шампиони, кое се одигра токму во Киев. Руското министерство за надворешни работи преку портпароката Марија Захарова истакна дека Русија е среќна што Бабченко е жив и додала дека исценираната смрт била направена со цел да се постигне пропагандистичка цел. На пресконференцијата Бабченко се извини до сите кои ја оплакувале неговата смрт. Последно извинување Бабченко и упати на својата сопруга, која очигледно не била запознаена со целата операција. Прости ми, Олечка, ужасно ми е жал. Ке и се обрати новинарот на сопругата, додавајќи дека немал друга опција. Бабченко е познат критичар на режимот на Путин и како воен дописник силно ги осудува руските политики и војни акции во Сирија и Украина. Минатата година побегна од Русија, откако доби голем број на смртни закани. Тие што се надеваа на мојата смрт, ке мора да почекаат, ке заклучи новинарот.